покрај завршувањето на грејната сезона, Струмица бележи зголемување на загадувањето на воздухот. Граѓаните велат дека се чувствува чат и мирис на изгорена пластика, иако веќе нема чат од оџаците. Екоактивистите реагираат дека загадувањето е високо и бараат посилни контроли за палењето отпад на диви депонии. Горењето на депониите, велат тие, не смее да се третира како вообичаен настан, туку како аларм и ризик по човековото здравје од највисоко ниво. Сигурно дека ги слушат, ама колку ги ставаат на... колку внимаваат за тоа не ми е познато. Дишиме цело време загрен воздух. Сега се покрај ветрот што го има, чувствуваме дека мириса на изгорена пластика. Секаде пишува дека е тоа многу штетно. Нема каде да избегаме и бараме помош. Станишлевик додава дека активистите одамна предупредуваат за потребата од правилно управување со отпадот. Барањето на активистите беше да се постават повеќе мерни станици низ градот, кои неодамна ги набави општина Струмица. Тоа според нив е само една од потребните мерки. Повеќе мерни станици распоредени на различни места може да дадат некоја индикација од каде, од кој правец доаѓа загадувањето, посебно кој ќе се спореди со правецот на ветрот. И сигурно ќе има некоја помош. Ама прашањето е што откако ќе се открие од каде доаѓа загадувањето, како да се сопре. Во периодот што следува, еден од најголемите извори на загадување се градските депонии и дивите депонии низ помалите населени места кои често се палат. Пред една седмица во Радовиш се запали депонијата и 5 дена ги гушеше жителите со чад, поради што општината издаде препораки да не се движат граѓаните на отворено без заштитни маски, како и да не се отвораат прозорците, додека не се надмине ситуацијата. Точната причина за пожарот не беше лоцирана. Постојат две опции, да е подметнат или да се самозапалил, бидејќи депонијата не е соодветно уредена. Комуналното претпријатие со приватна механизација изминатите денови го затрупуваа пожарот со песок. Екоактивистите од регионот предупредуваат дека без системско решение и правилно одржување на депониите, ризикот од нови пожари и загадување останува реална закана за здравјето на граѓаните.